Нормално е Македонија да биде нервозна, додека за нас во одсуство зборуваат нашите соседи. По вчерашната средба во Солун на грчкиот премиер Ципрас, неговиот бугарски колега Борисов и српскиот председател Вучич, аналитичарите бараат трпение за да видиме каков исход ќе имаат овие разговори. Не мислам дека има простор за паника. Сепак поголемиот дел од тие земји имаат интерес Македонија да биде стабилна земја интегрирана во Европска унија и НАТО, но сепак ние крајниот исход на тој процес не го знаеме. Треба се почека да се види развојот на настаните и да видиме кога ние ќе аплицираме и како што ќе се движи процесот, дали тие ќе ни останат сојузници или евентуално ќе имаме некаков нов проблем со нив. Европската комисија нема коментар за солунската средба на тројката. Запрашана за тоа дали ЕУ одобрува лидери на други држави да се собираат за да разговараат за трета држава чиј представник не е на масата, Маја Коцијанчич одбегна одговор. Македонија според експертите не е исправена само кон решението на надворешните проблеми, туку треба да ги исполни и превземените обврски дома. А Македонија има работи кои треба да ги направи кои не ги направила последните 11 години кои се неопходни за побрзо зачланување во евроатлантските структури. Сега имаме една нова влада која има нов наплив на енергија, но се уште е таа во меден месец. Треба да видиме после локалните избори кога ќе се напластат проблемите, како ќе се соочи таа со нив. Се забележува една нова позитивна енергија таму која може да ги придвижи работите, но се уште е рано за оценка. И мислам дека наредната година ќе биде клучна. Бидејќи тогаш ќе поминат отприлика 6 месеци до година дена од стапувањето на владата на сила и веќе ќе се очекуваат првите резултати. Во изминатиот период, според аналитичарите, Македонија ја промени позицијата кон соседите од дефанзивна кон офанзивна. Сега се очекува подпишувањето на договорот за добрососедство со Бугарија. Тоа е финализиран, но деталите не се познати на јавноста. Според креаторите, со тој договор нема да се загрозат националните интереси, а ќе се затворат отворените прашања.